Ви благодарам. Благодарам на поканата. Пакомак е компанија, организација формирана од 11 компанија од индустријата, претежно индустрија за пијалоци, значи пиварите, водари, сокарите и така натаму. Но во Пакомак во моментов членуваат над 800 компанији од земјава, кои пуштаат на пазарот во Македонија околу 49 до 50 000 тони годишно, што е некаде помалце од половина во Македонија, проценка е дека се пуштаат годишно околу 106 000 тони отпад од пакување. Наша цел, имаме три основни цели. Прво е да поставуваме инфраструктура, од која граѓаните ќе може да направат примерна селекција. Второ, да организираме собирање од таа инфраструктура одделно, значи да не биде со ист камион како што се случува во некои општини. Од сите континуирано средишна боја да оди заедно со комуналниот отпад. И третата работа е да работиме на подигање на јавна свест кај граѓаните за да прават примерна селекција. Што е исто многу битна компонента, ние на почетокот мислевме дека доволно е само да поставиме контейнери и граѓаните многу природно дека ќе селектираат, но не е така. Напротив, имаме во моментов општини каде што според некој норматив што го имаме се покриени целосно, а не функционира соодветно примерната селекција затоа што не се свесни за бенефитите од тоа. Тоа не е некој традиционален бизнес модел како го собираме отпадот. Она што во моментов не е ново. Предходните соговорници спомена има само 4 машини за собирање пластика, има повеќе, само Пакомак има 27, од кои 25 се во Скопје. Плюс паркинзи во општина центар има околу 20-тина. Така да има 50-тина апарати за собирање пластични шишиња и лименки. Она што нашите ги прави ги издвојува од останатите. Да речеме, минатиот месец ние почнавме со новиот концепт на машини од после нова година. Минатиот месец, април, собравме околу 250 000 шишиња од овие 25 машини. Очекуваме со истите машини со некоја подобрување на ефикасност, разместување, бидејќи нашите се во супермаркети и маркети. Очекуваме да собираме значи, околу 400 000 шишиња. Веќе во септември очекуваме нови 27 машини. Така да Македонија, ако гледате по некој искуство другите земји, Македонија би можела да се покрие, доколку се покрие со околу 400 до 500 вакви апарати, би можела да ги собира без малку, зависи од нели, која мотивација им давате на граѓаните, може да собира без малку 18% од пластичните шишиња или менките што се пуштаат во земјава и ние работиме на тоа. Она што е разлика меѓу системот на Пакомак и системот на Германија, е тоа што во Германија вие кога ќе го купите ваше шише вода ќе платите да речеме 20 центи ваши пари и вие кога ќе го вратите шишето назад ви ги вратат вашите пари. Тоа е класичен депозит и морате да го воведете на територија на цела држава. Не може во една општина да има, во друга да нема. Она што ние го правиме како Пакомак е да граѓаните нема покачување на цените, значи на граѓаните им враќаме екстра пари кои ние ги обезбедуваме од индустријата, бидејќи ние се финансираме комплетно од индустријата и преговараме со општините да општината, одредена општина, одвои буџет за екологија и на граѓаните од таа општина им даде уште пола еден денар. Не мора да се воведува на цела територија, водите општина по општина, знаеме кој општина, кои граѓани кои се регистрираат, од каде се, значи можеме баш на микро ниво да ги даваме и тие бенефити со враќање на амбалажата и да препознаеме која општина најповеќе рециклира. Така да, за сега уште и општините се скептици, но да речеме неколку општини веќе планираат во буџетот за 2024 да стават одредена сума пари која ќе има вратат на граѓаните што ја селектираат отпадот. И ние очекуваме да речеме нашата стратегија за собирање пет амбалажа, пластика и лименки да е базирана на тоа на поставување на овие машини. Што се однесува до циркуларната економија, да сумирам, има повеќе модели, бизнес модели што ги промовира циркуларната економија и сите овие модели се во принцип во одредена колизија со тоа што сега во моментов е како бизнес модел. Моменталните економии, не само Македонија, но целиот свет, својот раст го базираат на потрошувачката, на јавната потрошувачка пред се. Од друга страна, имате циркуларна економија кои два основни принципи се прво да се намали отпадот и второ тоа што го генерираме ако може да се реупотреби.
што се чиста спротивност од циркуларната економија, од сегашната економија за раст. Значи, тие два принципа велат не трошете толку, создавајте помалку отпад, што значи не купувајте толку кошули, кондури, телефони, телевизори и така натаму. И ако веќе купувате, нека траја долго, и ако више не ви треба, дајте го на некој друг да го користи. И тоа е све супер, ама конкретниот економски модел базира на потрошувачка. Значи, кога едната страна вика не трошете толку, како ќе остварите раст? Ако сега во светот се продуцираат 18 милиони коли годишно автомобили, циркуларната економија еден од моделите вели шеринг, као такси. Значи, не мора да имате вие кола, си закажувате толку саат, на улицата стојат 5 коли, ко тротинети, да? Си взимате, си платјате, си го враќате. Место да купувате производ, купувате услуга. Значи, нема се прават 18 милиона коли, ќе се прават 40. И сега, автомобилската индустрија вработува неколку милиони луѓе. Сега да кажам, транзицијата од сегашната економија до циркуларна економија нема да се случи брзо и те треба со декади. Пошто бара предходна подготовка како да имате економски раст без потрошувачко општество. Она што е добро за нас како компанија или генерално во сетов е третата етапа од анаа пирамида на отпадот. Првата нели е трошете помалку, втората реупотребите и третата е дури рециклирање. Тоа е нешто што можеме веднаш да го примениме и тоа е нешто што зависи само од нас граѓаните. Не зависи од нека глобална светска политика, од нови економски модели, измислување и така натаму, туку зависи едноставно од нашата волја, тоа што веќе го имаме како отпад, што го создаваме, да го селектираме и да го рециклираме, да повторно се направи од него некој добро. И тоа е она што го кажуваме ние дека од сите оние бизнис модели на циркуларна економија, дел од нив се споро применливи, долгорочно, значи се бара некој нов, на кој Македонија веројатно не може да влие бизнес економски модел како да функционираат економиите, но она што можеме директно и одма да го направиме во овој момент, што зависи само од нас, е рециклирањето. И ние имаме поставено из Македонија најмалку се луѓе 700 контейнери за селекција на отпад. Имаме преку 10.000 индивидуални канти, еден куп други посетни садови за селекција, за споредба. Тоа е негде 30% од тоа што го има како за комунален отпад инфраструктура. И тоа ќе го правиме и понатаму, но за пластиката или менките ќе одиме на моделот на така наречена инсентив или мотивирање на граѓаните да го прават тоа финансиски, бидејќи сме сватиле дека за одредени за такви работи, колку и да е мал тој инсентив на граѓаните им значи. И таа комбинација финански бенефит и еколошка свест е најдобра, бидејќи имате граѓани на кои тој пола денар или денар не им значи ништо, они се еколошки свесни и ги селектираат, ја селектираат својата амбалажа. Тоа би било од мене. Благодарам. Благодарам, Филип. Јас се надевам дека во понатамошната ваша работа ќе има многу поголем интерес и тоа ќе го сваќаат како некако врска, како нешто што треба да направат обштините, во тоа партнерство и соработка со вас и идеите кои што ги имате. А што се однесува до финансиското мотивирање на граѓаните, јас се надевам дека еколошката свест нема да биде долгорочно нешто на кое што треба да обрнуваме внимание, туку на пократкорочни стази, веќе ќе таа граѓанска свест ќе биде доволно развиена, само иницијативно нели да селектира и да рециклира. А со нас денеска е Живко Серафимовски од NutriVet компанија, чија основна дејност е собирање, откуп, селекција на отпад од пакување, како што е хартија, пластика, стакло и дрво, а за сето останато Живко повеќе. Да. Не само NutriVet, јас сум денеска тука представник покрај NutriVet за уште две компании, тоа е Екопак од Скопје исто и Гринстар од Битола. Поред тоа што NutriVet се бави со собирање, селекција, пакување, имаме компанија во Битола која веќе на ова што е собрано додава вредност. Значи, во Битола веќе произведуваме картонски кути, хартиени туби и од старата хартија правиме производи како што се улошки за јајца, улошки за овошје, разни индустријски улошки и така натаму.
пошто денеска е темата нели циркуларна економија, така да ете од стара хартија до производ успеавме да сето тоа нели да го собереме, да го и да додадеме вредност и на крај да имаме еден производ. Тоа е приказката. За жал вице премиерот не беше тука. Од нив, од владата, ние добивме последните две години, да кажам, и помош, од каде што 20% од она што го инвестиравме ни се врати. Така да ете, да ја пофалам и тоа дека веќе имаат сенс за ова што го работиме. И мислам дека, не знам дали моите компании се еден пример од домашно, мислам, нели, собственичтво. Знам дека има повеќе вакви примери кои се, например, со странски капитал, да кажам, како што е D.S. Smith, нели? Тука, навистина, не знам дали има вакви примери во... истиве примери во... од македонски собственици би било подобро да ги има, затоа што ова е навистина нешто самоодржливо и што како модел може добро да функционира. Јас би сакал да го прашам Филип, што се однесува до собирањево на пластикава. Зашто го одбравте моделов вашиот, а не го прекопиравте, например, овој германскиот, каде што грењаните ке плаќаат, а после истите пари ке си ги земаат назад. Мислам, би бил по-функционал. Па, споменав затоа што прво тоа ќе донесе до ескалација на цените. Сите цени ќе треба се качат за тој депозит што треба да го платите, што горе доле ќе значи одредена намалување на потрошувачката на тие производи. Ќе се качат само нема на јогурт не е офатен, јогурт, млеко, basic commodities не се офатени со депозитот ниту во Германија. Второ, значи одеднаш каде треба да поставите 450 до 500 машини, што значи околу 10 милиони евра одма инвестиција да треба да направите, бидејќи мора на цела територија да оди. И дека одма ќе извлечете одредени пари од потрошувачка, да бидејќи го ставите 5 денари шише, вие одма од оптекна ќе извлечете на 3 до 4 милиони евра, што ќе стојат некаде work in progress. Така да, ние сме формирани од индустријата, како Пакомак, правиме калкулации кој модел е најисплатлив. Во моментов овој го сметаме дека е добар, седејка, и дека со него можеме, наша цел да постигнеме 70% собирање на пластиката. Со овој модел сметаме дека и со вакава инсентив од Полднер можеме да дојдеме на 70%. Ако биде 90-95 некој таргет, тогаш веќе морате да им ги земете парите на граѓаните, па да им ги враќате, за да бидат помотивирани да враќат. Бидејќи висината на тоа што го враќате секако е еден од мотивирачките фактори, ако враќате 10 денари, тогаш ќе пази како го одлага шишето. Во моментов ние мислиме дека со денар да ни поможеме да дојдеме на 17% и дека на едно од нашите, ја имав презентација на неа, не одам јас на неа, едно од нашите принципи е да направиме максимална ефикасност со најниски можни трошоци, бидејќи индустријата плаќа и тоа е некој чекин баланс што ги имаме. Така да сметаме дека ова е модел што ќе биде подготвен да работи на депозит по 5-6 години, кога ќе ги поставиме година низ година на тие машини и може би 2030 ќе решиме како држава, пошто тоа на државно ниво треба да се реши, како политичка одлука, не зависи од Пакомак, да решиме да ќе одиме со депозит, ние веќе 2030 ќе имаме поставена инфраструктурата, граѓаните ќе имаат веќе навика тоа да го прават, системот ќе функционира, прашање дали ќе враќате веќе денар ваш или 10 денари на граѓаните, ќе биде работа на техника. Така да ова го сметаме кон транзиционен модел кон тој. Да, и уште една работа за господинот Џабир. Сакам оно прашањето преска што го поставивте до министерката и до вице-премиерот за неформалните собирачи. Мојата компанија секојдневно работи со неформалните собирачи. Значи, тие неформални собирачи доаѓаат на моите плацеви, ја го одлагаат тоа, да кажам, waste from packaging, нели, отпад од пакување, и за тоа добиваат некоја надокнада. Меѓутоа, интересна работа. Во Европска Унија не постојат неформални собирачи. Таму има примарна селекција и сите уште од дома си го
збринуваат отпадот и нема потреба од неформален собирач. Знаете како? Јас оваа работа ја работам од 2001 година. Ако денеска ние извезуваме 2000 тони хартија месечно, ако да кажеме пред 20 години 100% од собираната хартија беше од неформалните собирачи, денеска од неформалните собирачи имаме само 25 до 30%. Све останатото, самите компании си се грижат за својот отпад. И тоа е добар тренд и така натаму. Да, кај нас малце стварно споро иде оваа работа, меѓутоа ја мислам дека со овој тренд за едно 5-6 години нема да има воопшто, дај Боже побрзо, неформални собирачи. Сите од дома ки се грижиме за својот отпад, нели, посебно пластика, посебно хартија, стакло и така натаму, и тоа све ке завршува на реупотреба на некоја рециклажа. Така да, тие формални собирачи полека ќе ги снема. Тоа е суштината. Во Европска Унија не постои тоа. Ја мислам дека и Србија е веќе, да кажам, полека. Ако ме само се надоврзам на Живко, ние сега правевме истражување, ќе ги објавиме резултатите на 8 јуни. 33% од нив, значи баш со нив, 33% само сакаат да станат формални. Останатите не веруваат во дека од кој ќе станат формални, дека ќе се испочитува, но имаат доверба кон државата. И треба да работиме на тоа да веруваат дека може. И веројатно има 20% што под никој услов не сака да имаат работно време, шеф и така натаму. Иначе, у перспективно, во 5 години се согласувам со Живко, нема да има што да собираат. Значи, ова што да кажем е со машините. Златото во контейнерот е лименката и пластиката. Значи, вие кога нема да имате лименка и пластика во тој контейнер, нема да собираат, нема да имате вредност. Ние се залагаме тие да станат формални, значи да станат дел од комуналните предпријатија, да отворат социјални предпријатија кои потоа ќе продаваат услуги на општините и општините ќе им платят и ќе имаат преференца во, да речеме, треба да се коси треба во таа и таа општина, оваа екипа од 20 луѓе, коси треба, не знам, треба да се напри нешто, да функционираат баш како фирма, плюс да имаат од нас како компанија, од општината некои субвенции и да биде тоа одржливо. Бидејќи на почеток нема да биде одржливо. Првите 5 години тие луѓе се уште немаат вештини. Ако не им давате работа и ги толерирате во нивната работа дека нема едукација за тоа. Значи треба крива научење да станат они професионалци, не може да очекуваме ни одма дека ќе станат. И мора да има тоа, ја стално тоа грубо звучи морков и стап, значи мораме ние да им дадеме нешто бенефиција од тоа што ќе станат формални, а ако не се формални, мора да има закон што ќе им рече не може, дечки, вие веќе вака да работите. Добар ден, да се дополнам ако може на вашето. Габриела Колебанова од Сојуз на ступански кумари, доаѓам од приватен сектор, неќе сум ваш клиент во Пакомак. Тука е другиот проблем, кој што е во позадината на овие неформални собирачи. Тие се приматели на социјална помош. Значи, она која што цело време го апелираме е имање на соодветни датабази, дали ние на вработени лица и невработени лица, плаќачи на данок и неплаќачи на данок. Они не сакаат да расипат својата комоција од земање на социјалната помош. Јас тука и ние предонесуваме како компанија, затоа што вие кажавте дека ние им даваме соодветен надоместок за тоа. Што е нормално дека ќе дадете. Меѓутоа, јас верувам и знам дека голем дел од тие неформални собирачи на кои што вие им давате надоместок, не сакаат да одат на нивните трансакционни сметки, за да не се види дека имаат друг прилив, за да не изгубат социјалната помош. Значи, ние треба малце подлабоко да навлеземе во системот, односно, тоа е она база на економија во моментот која што е линеарна, а зборуваме да преминеме во циркуларна, а таа база и за општата економија во државата. Толку. Иначе да не има семејства што од собирање собира месечно заработуваат неколку илјади евра. Немајте мислите дека има такви, не велам многу. Иначе не е проблем социјалната помош е 2-3 динари. Ние викаме 3 години нека примаат
паралелно да видат дека ова функционира, као некоја транзиција. Не би оваа влада ја спојаме на многу повисока сума и тоа е... Ама секако ги дава. Зборовме, еве, кажете им, 3 години ќе продолжиме да ги даваме, видете дека ова функционира и после ќе има земјата социјалната баш. Вака плюс твараме ние генерацијско, они ги носат своите деца, децава не одат у школа, утре тие деца нема што друго да работат, освен ова. Значи, тоа не може да го реши ни Пакомак, ни само Министерство за екологија, мора труд и социјала да биде вклучена, мора образование да биде вклучено. Тоа е комплексно прашање. И треба политика волја. Ама не сме го решили 20 години, сега ќе го решиме кога веќе ги нема за 5 години, мислам. Е, па тоа е под економски механизми. Не, не е точно, затоа што не е само во овој сегмент. Да, имате електронски... Значи, тоа е во другите... А, добро, други... Да, што, да, што е надвор од отплата, од пакување, сварно не знам... Овие се неформални собирачи, имате други неформални, да, сива економија. Да, може. И на некој да не забравим им одговара да има сива економија. Поред, значи, да. Ова за што бориме денеска може да биде ипотека како и да размислуваме во таа нацка како да ја надминеме сивата економија, меѓутоа веќе кога спомнавме дека и треба политичка волја за крај пред да продолжиме понатаму и да ве поздравам, дали постои политичка волја, дали се навистина доволни тие 5 години за кои што зборуваме? Е, да. Декларативно секогаш постои политичка волја, но политичката волја ако не е преточена во некои конкретни чекори активности, останува само на зборови. Треба да има политичка волја, значи пошто се многу засегнати страни. Значи збориме економија, екологија, труд и социјала, образование, дури и внатрешни работи, здравство за здравство. Значи треба да има политичка волја од многу учесници во владата. Не е доволна само една партија што е учесник да го поддржа, другата да го бойкотира. Значи, зборам за таква политичка волја. И дефинитивно за циркуларна економија, без ние за мали прашања ни треба политичка волја, не за циркуларна економија. Сигурно дека треба. Би рекол дека декларативно постои, се уште не сме виделе на... Обштините треба да ги вклучат и луѓе, значи централната и локалната власт треба да комуницира добро. И не гледам причина зашто на тоа не би се сложиле, осем нели, за жал, најголем број од комуналните предпријатија се третираат како органи за партиски вработувања, кои потоа седат во канцеларија, не се тие што работат на терен. И треба се промени тоа, дефинитивно. Декларативно постои, би рекол, реално, малку се гледа тоа. Исто, не би дојдол ништо се. Декларативно постои, а вака... Она што, само да заклучам, тоа заборив преска да го кажам, циркуларна економија значи дека сите треба да излеземе од комфорна зона. И бизнисите, и ние како индивидуалци. Нема како до сега што било. Еве, само уште една илустрација, вика глобално затоплување треба да дојдеме на просечна пожител 2,5 тона CO2 годишно. Во моментов Македонија е на 4, Америка е на 14. Америка е со 300 милиона, ние сме минорни у таа глобална затоплување. Да отидете сега до Њујорк да летате и да се вратите со авион, ќе потрошите 4. Само на вие, како патник. И се како ќе летаме до Њујорк да дојдеме на 2,5 тона? Тоа се тие работи што, кажам, ние сакаме и веројатно ќе се развијат модели што ќе трошат помалку, ќе генерира помалку CO2, ќе трошат помалку енергија и така натаму. Во моментов, за тоа велам, ќе трае таа транзиција. По мене најмалце 20 до 30 години.